Почитувани граѓани, почитувани новинари, најавата за нови блокади на Христијан Мицкоски е најнеодговорниот чин во време на најголемата економска и енергетска криза после Втората светска војна. Собранието треба да носи брзи и ефикасни решенија за граѓаните и заштита на нивниот стандард, а не да биде алатка за уцени, за деструкција, за лични и партиски цели на Христијан Мицкоски. Ваквото деструктивно однесување на штета на граѓаните не е ништо ново од страна на ВМРО-ДПМНЕ и Христијан Мицкоски. Две години од страна на ВМРО-ДПМНЕ и опозицијата се блокирани 70-тина закони кои се во интерес на граѓаните и носат придобивки за нив. ВМРО-ДПМНЕ блокира законски решенија со кои ќе се намалат казните за граѓаните и за компаниите. 8 месеци ВМРО-ДПМНЕ блокира закон со кој ќе се обезбедат 25 милиони евра за фотонапонски централи со моќност до 30 киловати. Тоа го прави во сред енергетска криза, кога владата прави се за да се зголеми домашното производство на електрична енергија. 5 месеци ги блокираат измените на законот за данок на додадена вредност, со кој се намалува прагот за даночни обврзници од 3 на 2 милиони денари. Ова е особено важно за малите и средни предпријатија. Како што знае и целата јавност, скоро една година е блокиран законот за наставници и стручни соработници во основните и средните училишта, кој обезбедува повисоки плати за сите наставници. За да го спречат овој закон, пратениците од ВМРО-ДПМНЕ на седницата на матичната комисија се закануваа и со физичко насилство. Понатаму, блокиран е и законот за земјоделство и рурален развој, како и законот за академија за судии и јавни обвинители. Речи си и да не постои сектор каде ВМРО-ДПМНЕ со опозицијата не блокира законски решенија кои одат на штета и на државата и на граѓаните. Почитувани, собранието е домот на демократијата, место каде што треба да се расправа и да се носат одлуки кои што се важни за развој на државата, и тоа не може да биде место каде ќе се исполнуваат личните желби на Христијан Мицкоски. Пратениците се народни избраници и треба да работат за граѓаните, кои им ја дале таа доверба, од кој што земаат плата, а не да исполнуваат нарачки на председател на политичка партија. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија има план како да се спротистави на овие блокади. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија е на страната на граѓаните и уцени нема да прифаќа. Како пратеничка група, заедно со нашите коалициони партнери, ќе ги искористиме сите уставни и деловнички механизми за да ги надминеме овие блокади на опозицијата, за да можеме да обезбедиме функционално собрание. Ви благодарам.